Влажните коловози и снегот бараат посебно внимание од возачите. Иако зимата е поблага, за разлика од поранешните, сепак големиот број сообраќајки и жртви покажаа дека опасноста е подеднакво голема. Посебни правила за возење во зима нема, но некои совети можат да помогнат. Како прво мора да се поседува добри гуми. Исто така важни се и добрите брисачи и течноста за мијање на предното ветобранско стакло, зашто од нив зависи прегледноста на возилото. Како прво мора да се поседуваат добри гуми. Исто така важни се и добрите брисачи и течноста за мијање на предното стакло, зашто од нив зависи прегледноста на возењето. Активирањето на климата додека е вклучено грејењето е најефикасно за да се исчистат стаклата. Ова е опремата што треба да се поседува, но на што возачите треба да внимаваат кога во прашање е самото возење. На снег или поледица мора да се вози без брзање и без нагли движења. Најважно е да не се кочи нагло, затоа што кочниците не функционираат на мраз. Значи, златно правило е да не се прават нагли движења и маневри. На снег или поледица мора да се вози без брзање и без нагли движења. Најважно е да не се кочи нагло, зашто кочниците не функционираат на мраз. Значи, златно правило е да не се прават нагли движења и маневри. Ова се советите на стручњаците. Од тоа колку на нив ќе се придржувате ви зависи и личната и безбедноста на другите во сообраќајот. Со мразот и снегот нема шала, а во случајот влогот е преголем. За здравјето и животот се работи.